Штипскиот градоначалник Иван Јорданов денес беше во посета на Сплит. Денес во еднодневна посета одлучив да остварам средба со градоначалникот на општина градот Сплит, Ивица Пуљак. Разговаравме за идни заеднички проекти во областа на образованието и науката, со оглед на тоа што Сплитскиот и Штипскиот универзитет веќе имаат поставено соработка, одлична можност за размена на студенти, за научно-наставен кадар. Исто така разговаравме и во делот на соработка, во делот на и областа на културата, на економијата. Препреките кои што стојат пред нас, енергетската и економска криза во која што ќе мораме да се справуваме. Иако соработка беше најавена и досега, двата града неа во изминатите години не ја остварија како што се очекуваше. За средбата помеѓу Јорданов и Пуљак на официјалната страна на градот Сплит стои: Градоначалникот Ивица Пуљак денеска го прими својот колега од Северна Македонија, градоначалникот на Штип Иван Јорданов. Градоначалникот Пуљак на почитуваниот гостин му посака пријатен престој, потсетувајќи дека градовите Сплит и Штип се пријатели од 1980 година. Освен со Сплит, Штип е збратимен и со градови од Романија, Србија, Бугарија и Турција, но досега позначајна соработка не е остварена со ниту еден од нив. Најмногу потенцијал на почетокот од збратимувањето сепак имаше со Сплит, од каде доаѓаа и бизнисмени и претставници од културата и спортот, но тоа што се очекуваше не се оствари.